и продолжуваме со нашите редовни активности со се она што е предвидено за денешното издание на Колосек. Со мене денес имам две прекрасни гостинки, млади дами, со кои што ќе разговарам на многу интересна тема. Темата, колку што е интересна, толку може би и повеќе актуелна, меѓутоа, за жал, јас не би сакала да биде толку актуелна оваа тема, односно станува збор за насилството кај младите во училиштата, меѓутоа и не само во училиштата, туку воопшто насилството на кое што се изложени сите млади луѓе. На оваа тема денеска зборувам со Маја Филиповска, професор по англиски јазик во Никола Карев и мировен едукатор, и Даниела Трајковска, координатор на телефонската SOS линија за деца и млади. Добро утро и добро ни дојдовте во студиото. Добро утро и на вас и ви благодариме на поканата. Многу ви благодариме на поканата. А секако дека оваа покана и поводот за гостувањето, како што кажав и предмалку, е со причина. Причината е тоа што во последно време постојано можеме да се информираме за немили настани кои што се случува и во училиштата, помеѓу учениците, меѓутоа и на релација на професор-ученик, меѓутоа и многу често децата се жртви на семено насилство, директно, индиректно, меѓутоа сепак насилство кое што остава трага. За сите овие теми, нели во текот на разговорот ќе кажеме по нешто, јас би сакала да започнеме токму со училиштата. Има ли програма која што ќе го спречи насилството помеѓу децата во училиштата? Да, за нас е многу добро тоа што, бидејќи уште на почетокот на оваа учебна година, сакавме на некој начин повеќе да се заангажираме за надминување на овој проблем на насилството, бидејќи сме свесни дека постои насилството во училиштата. И токму на време добивме покана од Медјаши, првата детска амбасада во светот Медјаши, да учествуваме во еден проект кој што е наречен мировно образование. Што поточно значи тоа? Намерата на Медјаши е да се вклучи, тоест да се вгради мировното образование во образовниот систем. Како го спроведуваме тој проект? Значи, Медјаши прво не обучува нас. Во овој процес се вклучени три училишта, значи гимназијата Никола Карев од Скопје, потоа медицинското училиште Панче Карајозов и трето е ГУЦ Здравко Цветковски од Скопје. Најверојатно заради тоа што во Никола Карев порано имавме и мешан етнички состав, и во иста е ситуацијата и во Панче Карајозов и во ГУЦ. И заради тоа прво се почна со обучување на 12 мировни едукатори, професори од училиштата, тоа се по 4 професори од сите три училишта, и 6 млади едукатори, тоа се студенти кои што волонтерски работат на овој проект. Значи, прво имаме обуки на професорите да се сензибилизираат за тоа што е насилство, работиме на теми ненасилна комуникација, потоа работиме на теми насилство, разрешување на конфликти, трансформација на конфликти, идентитети и така натака. Значи, тоа е се со цел да се обучат прво едукаторите, а потоа тие да го пренесат тоа и во училиштата, на учениците и на сите учесници во образовниот процес. Така, можете да ми кажете, не само накратко, се чувствува ли подобрување во на атмосферата во училиштата откако почна овој проект? Точно тоа и се случи на самиот почеток. Значи, Медјаши спроведе една акција, т.е. анкета во самите училишта, со која што процени до кој степен се свесни учениците за насилството и за и сите останати во училиштето. И формиравме мировни клубови во кои што учествуваат деца кои што сакаат да работат на оваа проблематика. Од тогаш навака, барем учесниците во тие мировни клубови се сензибилизираат да осознаат што е тоа насилство, што се тоа форми на ненасилна комуникација, насилна комуникација, што се тоа конфликти, како да ги разрешуваме и како да ги трансформираме ненасилно. Веќе се спроведоа неколку активности кои што ненаметливо ќе делуваат, се надеваме, и на другите ученици. Значи, имавме настани во сите три училишта, на форум театар и танц театар, кои што се форми на ненасилно и ненаметливо трансформирање на конфликтите и сензибилизирање на сите учесници во образовниот систем да осознаат што значи тоа.
чувствуваме дека има некоја промена во училиштата од како е почната ова програма и се надеваме дека уште повеќе ќе се настојува на тоа и ќе одиме во тој во таа насока. Воедно во училиштата се работат работилници на кои што учениците ги осознаваат сите овие и се стануваат се посензибилни за тоа што е насилство и што се формира на насилна комуникација. Потоа се прават програми. Значи, самиот Мировен клуб има разработена програма како да оди кон таа насока. Уште на самиот почеток, значи, наша идеја беше да се создадат мировни патроли и работиме на тоа. Исто така и мировните патроли имаат своја програма која што ќе ја спроведуваат. Работиме на тоа учениците веќе да почнат да работат на мировните патроли, а мировните патроли се всушност она што ќе представува предвремено или превенција на можните конфликти. Значи, самите членови на мировните клубови сакаме прво да ги научиме да прават разлика меѓу тоа дека доколку кажат дека се против насилство, не значи дека се подкажувачи, туку дека едноставно викаат не на насилството и со тоа што нас ке не известат дека постои можност за некој конфликт или насилство, дека ние превентивно ке делуваме, тоа ке се случи и се случува со тоа што ги сензибилизираме да станат се по да создадеме една доверба во стручните служби во училиштето, во раководниот кадар, во професорите, дека може да им се обратат за помош и дека се ке се превземе во таа насока да се сузбие, да се превенира всушност насилството, за да не дојде до него. Така, велите да се почувствува дека професорите може да помогнат. Токму тоа сакам да биде и моето следно прашање. Училиштето се смета како место на кое што децата би требало да бидат нели најбезбедни, може би второ најбезбедно место во нивниот живот по нивниот семеен дом. Меѓутоа, за жал, многу често се случува да бидат жртви на насилство и од страна на наставниците. Тоа можеме се почесто да го слушнеме, понекогаш станува збор за психичко насилство, понекогаш станува збор дури и за физичко насилство кое што веќе долго време е забрането и со закон. Значи, не смеат децата физички да се малтретираат во училиштето од страна на наставниците. Има ли некоја програма со која што ќе се спречува токму тоа? Значи, да дојде до заклучок дека децата во училиштето можат да се потпрат и да ја очекуваат поддршката на наставниците и секако да ја добијат поддршката на наставниците? Да, токму на тоа се работи исто во нашето училиште. Во моментов и се разработува програма како да се дојде до разрешување на овие важни насилни настани. Повтор, со сензибилизирање, во програмата стои дека ќе се сензибилизираат сите субјекти во тој образовен процес. Потоа се разработуваат протоколи, значи што се треба да се случи, каде се да се обратат децата и дека ќе се превземе и ќе се спроведе она што им се ветува, така да ќе се создаде и уште многу поголема доверба кај учениците, дека можат да се обратат, бидејќи ќе почувствуваат уште повеќе дека навистина се функционира како што треба и точно ќе знаат каде да се обратат и дека ќе добијат помош за да се сузбие тоа. Воедно се работи и на уште едно нешто многу битно за овој процес. Имаме советувања со родителите на оние деца кои што покажуваат форми на некакво насилство. Се работи на тоа да и родителите учествуваат во тој процес, да им укажат на децата дека не е во ред тоа што се случува, да сватат, значи повторно го потенцирам тоа, да сватат што всушност представува насилство и какви се последици може да остави насилството. Воедно се работи и со колегите доколку се примети било какво присуство на насилство. Во нашето училиште никогаш не постоело физичко насилство, меѓутоа и најмала форма и пријавување дека постои некакво психичко насилство од професорите веднаш се реагира,
повторно посочувам во тие служби, во педагошките служби, во стручните служби, со раководството, на наставничките совети, на класните совети, во директна комуникација со децата, пред самите наставници и децата се повеќе се осмелуваат да кажат и да укажат на можните форми и сите се трудиме да го разрешиме тоа. Токму тоа сакав да ве запрашам, велите се повеќе децата укажуваат на овие можни форми на насилство. Дали тоа значи дека се охрабруваат и дека веќе не се плашат да зборуваат отворено на таа тема? Да, токму тоа ми е многу драго дека децата почнуваат да чувствуваат уште поголема доверба заради тоа што ние ги потикнуваме да не молчат, да го кажуваат тоа што се случува и да се потрудиме сите заедно да го разрешиме тоа. Барем во нашето училиште е така и ќе се надевам дека ќе биде така и во сите други училишта. Исто така се надевам и јас дека тоа ќе биде ситуација и случај со сите останати училишта и дека нели сепак училиштето ќе биде место на кое што сите со задоволство ќе сакаат да отидат, освен во деновите кога имаме по некоја нели писмена работа и спрашување. Меѓутоа, да се навратиме пак на темата. Даниела, вие сте координатор на SOS линијата и токму во контекст на претходниот разговор со Маја, би сакала и вас да ве запрашам истото. Се охрабруваат ли децата да се јавуваат на оваа телефонска линија? Па така, да. Јас сум многу задоволна од ова што го произнесе професорката Маја и мировниот едукатор, затоа што тоа кажува колку мировното образование придонесува за да може децата да го подигнат својот глас и да побараат помош, затоа што ситуацијата глобално, значи, еве конкретно за 2011 година, ни не дава таква слика. Значи, доколку во овие училишти има, значи, пошироко децата си уште молчат и се плашат да го пријават насилството. Значи, за 2011 година од 235 јавувања на SOS телефонот или доаѓање во првата детска амбасада или преку имейл адресите, само 15 јавувања или пријави се од страна на деца. Значи, тоа е загрижувачки процент и покажува и укажува дека децата се уште се плашат да пријават насилство и да побараат помош. Значи, не сметаме дека децата се плашат од нас да пријават насилство, него едноставно се разочарани и уплашени од институционалната злоупотреба, значи нефункционалноста на институциите и значи со нивното пријавување може да дојде до децата дополнително да станат жртви. Контраефект, значи да контраефект во смисла доколку некое дете изложено на физичко насилство во семејството, значи не постои доволен број на згрижувачки семејства каде што тоа би можело веднаш послам тоа да биде сместено се додека се истражи конкретната ситуација и да се утврди вината доколку има постоење на такво нешто, него детето се враќа во самото семејство каде што било злоставувано, дали психички, физички или сексуално. Значи, со самото тоа, детето е изложено на дополнителен притисок од родителите, од роднините, дека за да ја промени својата изјава. Значи, ова е еден недостаток во институционалната поставеност и доведува до повлекување на децата и неохрабрување за пријавување на насилството. Така, токму кон тоа сакам да се насочи и нашиот разговор. Велите дека може би институциите се тие кои што треба малку повеќе да поработат на тоа. Имате ли соработка како прва детска амбасада во светот, соработка со институциите во нашата држава и дали никогаш што им го послучиле токму тоа и потребата од таквата соработка, односно потребата на згрижување на децата? Да, секако, значи ние постојано соработуваме со надлежните институции, тоест апелираме до нив, бодеме очи на некој начин, тоа е нашата функција да подигнеме јавната свест и да апелираме до надлежните институции за реагирање. Значи за секој случај кој што ќе се обратат кај нас на SOS телефонот за деца и млади, е ви да го споменаме 0800-1-22-22, ние реагираме, значи освен што разговараме со нив во соработка во склоп на SOS телефонот функционира или бесплатната правна служба која што реагира со писмени представки поединечно за секој случај до дадената надлежна институција. Значи, се обраќаме со писмени представки до центрите за социјална работа, до училиштата, доколку е потребно, до полициските станици, реагираме и телефонски, како и до Народниот правобранител, кога ќе видиме дека има некаков застој во реагирањето од страна на надлежните институции.
Така, кога се зборува за насилство, прво нешто што на сите ни паѓа на памет е физичкото насилство. Меѓутоа, веќе долго време сакаме ние или сите да ја подигнеме јавната свест на едно повисоко ниво, дека насилство не е се само мудринките по телото, туку насилство и психичкото, кое што остава многу поголеми трауми и траги во животот на едно дете. Може ли да ни кажете нешто повеќе околу тоа и околу самата програма за превенирање од психичко насилство? И кои се последиците од самото психичко насилство? Така, да. Психичкото насилство, јас еве имам исто и податок од 2011 година, на што сум, навистина, сме задоволни за тоа што свеста кај децата и кај родителите дека и психичкото насилство е вид на насилство, е дека имаме поголем процент на пријавување на психичко насилство во училиштата отколку физичко насилство. Значи, со самото пријавување на психичкото насилство, значи, може и превентивно да делуваме. Доколку навремено се пријави психичко насилство, може нема ни да дојде до физичко насилство, тоа би значало. Но исто така, може да забележиме за жал дека, од друга страна, многу е мал процентот на пријави и повици за психичко насилство во самото семејство. Значи, матичната клетка каде што се наоѓаат децата. Дали тоа се должи, може би тоа се должи на тоа што децата не го пријавуваат тоа насилство, затоа што едноставно се навикнати и не се охрабрени, не веруваат дека нешто ќе се промени. Значи, а многу е значајно, значи, посебно во раното детство или пак во адолесцентниот период, децата да не бидат изложени на психичко насилство, затоа што тоа има далекосежни последици по нив, значи во формирањето на нивната личност и карактер. И доколку детето е изложено во детството и во адолесцентниот период на насилство, ние го започнуваме тој магичен круг на насилство. Значи, сите тие кои што биле изложени подоцна во својот возрастен период, повторно се, они самите презентираат насилство, затоа што единствено така се научени од сите оние кои што треба да бидат примери за нив. Дали тоа се родителите, роднините, наставниците, значи сите оние кои што се грижат за нив, ако им презентираат таков начин на живот, значи едноставно потоа тие ќе го произнесат на истиот таков начин кон своите деца. Така, едно прашање кое што токму во овој момент се сетив да ве запрашам, кај нас во Македонија се уште во свеста на нашиот менталитет постои можеби мала доза на родова нееднаквост. И колку и да се трудиме тоа да го избегнеме, сепак најчесто во руралните средини таа е најизложена. Дали се случува од повиците кои што ги добивате на ИСОС телефонската линија да се позастапени девојчињата како жртви на семејно насилство или такво нешто нема? Така, значи прво ние не ги делиме децата, значи за нас е сосема еднакво дали станува збор за машко или женско, значи дете е дете, а точно е дека многу помал процент на дојави имаме на јавување имаме од руралните средини. Значи, дали тоа се должи на недоволната упатеност или неохрабреност за јавување, значи, токму затоа и нашите активности на првата детска амбасада во светот Миѓаше се насочени кон тоа повеќе да апелираме и да го промовираме и со телефонот и токму во руралните средини, за да може да и они да се информира, да знаат каде да се обратите, да знаат дека ќе им се излезе во пресред. Така, и сега, конечно, нели, по толку многу зборување, би сакала и моето најконкретно прашање да го поставам. Зборуваме постојано за децата кои се жртви на семејно насилство. Се превзема ли нешто конкретно во детската амбасада Миѓаше за да се спречи тоа и за да им се излезе во пресред на децата? Па да, секако. Значи, еве, конкретно за било кој позив кој ќе дојде за каде што станува збор за насилство, без разлика дали станува збор за физичко, психичко, сексуално, занемарување на децата. Значи, сето тоа прво самите стручни лица кои што работат на ИСОС телефонот разговараат со лицето за да го смират и да видат, да ги земат основните податоци кои што